поставуваме легислативата и од тука можам да кажам дека сме навистина задоволни заради тоа што во изминатите неколку месеци донесовме нов закон за урбанистичко планирање, со што го тргнавме од позиција да биде на сила предходниот закон кој што беше навистина проблематичен, преку кој што закон се направија низа злосторства, јас би рекол, и на државата, и на Скопје, но и на сите други делови од Република Северна Македонија, да денеска имаме закон кој што е целосно искоординиран со стручната фела. Ние како влада, кон крајот на 2020 година, донесовме одлука на Општина Охрид да ја доделиме 6 милиони денари, конкретно за справување со дивоградбите или со нелегалните објекти и одстранување на сите тие објекти од крајбрежието и од тој појас кој што е навистина проблематичен за да има таков тип на градби. Така што тој аспект и финансиски помагаме, знаејќи ги капацитетите на општините секако. И во нашата програма на Министерството за транспорт и врски, преку Агенцијата за планирање на просторот, во оваа година, ние веќе имаме ставено изработка на урбанистички план за решавање на крајбрежието. Тоа е парцијално ќе се решава, но ние оваа година конечно започнуваме заради УНЕСКО. И со ова практично ќе го урбанизираме тој простор и се она кое што навлегува во таа зона, заштитена зона на крајбрежието, ќе мора да биде веднаш одстрането. И со ова, преку финансиски средства од владата и од нашето министерство, веќе покажуваме уште еден чекор и волја како ние се бориме со справување со овие проблеми. На локалните шерифи им доаѓа крајот и тоа го докажавме во многу наврати. Тоа ќе биде доказ и на увид на јавноста и во иднина. Но, пак ќе кажам, не се работи за префрлање на ингеренциите или на топката од едната на другата страна. Мораме да знаеме под кои закони, под кои прописи работи едно министерство, една влада, а кои закони, прописи, процедури и работни задачи во текот на денот ги има една локална самоуправа или една општина. Сите овие прашања кои што ги поставивте, одговорите лежат на локално ниво, односно, општините треба да контролираат, имаат свои општински инспектори, треба да носат одлуки и треба да рушат. Ние овде, заради состојбите кои што се настанати, се вклучуваме како централна власт и ги координираме, ги бараме да се пикираат, бараме динамика на одстранување, се нудиме да им помогнеме од секој можен аспект, но секако дека државата не е таа која што треба да отиде со механизација и да руши низ градовите во државата.